Да го разгледаат концептот. Јас се сеќавам многу добро на Власта, за жал, не прави ништо, недоволно. Не знам до сега дека е направено воопшто нешто. Барем јас не сум видела изминативе години. Никој не мрда со прст, толку. Ги чувствувате ли проблемите од загадувањето по вас, по вашето семејство? Како не, да. Да, имаме сите респираторни проблеми. Ниедна власт не прави, поготово во последно време. Било дека издвојуваат дополнително средства, дали се Не, не, ја не знам во средства, меѓутоа не е доволно. Мислите ли дека маската ве штити од загадениот воздух? Искрено се надевам колку толку. Сметате ли Тоа не е трајно решение во секој случај. Сметате ли дека треба да се преземат повеќе мерки во борбата со загадувањето? Секако дека да. Каде вие го лоцирате најмногу ете проблемот? Проблемот е на глобално ниво, така да навистина треба итно да се преземат мерки, бидејќи цел град и цел народ се гуши и умира. Ова мора да се преземат некои мерки, затоа што вака не знам што ќе се случи понатаму, од ден на ден се повеќе и повеќе има проблеми, болниците се полнат со луѓе кои што имаат проблеми, дури доаѓа и до смртни случаи.